Предупредувањата или пак медиумските истории беа дека невремето силно ќе погоди Македонија. На Балканот во Србија, кај Чачак имаше невреме, синоќа заплиска и во Скопје. Битоа некаде после полноќ малку грмотевици. Рано утро, во исто така, грмотевици го најавија силниот дожд, се истури како од кофа. И град падна во градот под Пелистер. Така беше утро во околу 9 часот, помина замина, дојде пладневното сонце. Невреме имаше и во други региони во Македонија. Многумина велат, повеќе врни на Фейсбук отколку надвор од облаците, или се коментира дека од игла се правила локомотива. Како и да е природна работа, ама неприродна што ни се случува многу често, а уште почудно што тоа е во лето кога сите секојден очекуваат знак со сонце по метеата на телевизиите. А надлежните, односно стручните, велат во изминатите 24 часа се наврнати 13 литри на метар квадратен во Скопје на Зајчефрид, 12 во Куманово, 3 во Крива Паланка, Тетово и Дебар, 2 во Маврово, 1 литар на метар квадратен во Скопје Петровец и во Штип. Во другите места каде што се врши мерење, наврнатите количини се помалку од литар или пак немало врнежи. Битола ја нема на оваа листа, ама сите видовме дека дожд заврна. Денес времето ќе биде променливо облачно со сончеви периоди со повремени врнежи од дожд и грмежи во попладневните часови, поинтензивни процеси со услови за појава на невреме со град и силни електрични празнења, особено во северните и североисточните делови, каде се очекува да наврнат повеќе од 25 литри дожд на метар квадратен. Утре во Битола сонце со облак и можен дожд, температурата до 25, четврток до 29 степени сончево време, в петок сончево со мала облачност и можен дожд со повисока температура до 30 степени, сабота, недела и понеделник уште повисока 32, односно 33. Ке има и сонце, и облаци, и дожд.